Доколку немате значителни проблеми со метаболизмот, речиси секоја диета ќе го даде ефектот на намалување на килограмите. Тоа се должи на неколку фактори. Прво, самото воведување на некаков ред, каков и да е, придонесува кон тоа да се стабилизира внесот на калории и да започне негативен енергетски биланс. Второ, диетите автоматски значат и исклучување на висококалоричните храни, па едноставно престанувате да се храните со се и се што, а тоа придонесува за побрзо слабење. И трето, за жал, голем дел од популарните диети се силно ограничувачки и намалувањето на килограмите доаѓа како природна последица. Но тука се наметнува следното прашање: до кога диетата ќе дава ефект? Тоа е главниот проблем кај сите диети. Додека траат, има ефект. И на денот на престанување започнува обратниот процес, процесот на повторно покачување на килограмите. Тој феномен на нагорно и надолно, на изменично движење на телесната тежина е познат како јојо ефект. Ќе приметите дека има и многумина кои што велат дека кај нив нема јојо ефект, но се разбира, тоа од научен аспект не е точно. Јојо ефектот има значајни длабоки физиолошки корени. Не може туку така да биде победен. И тој се вклучува како одбранбен механизам, кога телото мисли дека е загрозено од гладувањето. Изменетиот метаболизам е основата на јојо феноменот. Така се создава навика на редовно држење диети, на зимска телесна тежина наспроти летна телесна тежина, на периоди на контролирано и неконтролирано јадење наспроти периоди на измачување и изгладнување. И сето тоа може би до некаде ќе беше прифатливо, ако не станеше јасно, како што веќе е, дека јојо ефектот силно го нарушува здравието на долг рок и го зголемува ризикот од кардиоваскуларни болести и диабет. Вистинската опасност од диетите доаѓа на долг рок и затоа не треба да биде замаскирано во краткорочниот успех. Ослабнав, тоа не може да биде нездраво, нели? Тука е клучното прашање. Со што мериме дали една диета е успешна? Ако критериум ни се само намалените килограми, тогаш не ја гледаме големата слика. Дури и привремено променетите параметри на крвната слика не ни кажуваат што вистински се случува во нашето тело. Кога нашите тела се во прашање, не треба да размислуваме за недели или месеци, туку за години и за децении. Што му прави оваа диета на моето тело и кој ефект ќе го имам за 20 или за 30 години од сега? Тоа е суштинското прашање. Постојат многу популарни диети, например, кои што се форсираат и фокусираат на употреба на сувомесни производи. Но тоа ќе го одговорам само со едно прашање. Дали знаете дека Светската здравствена организација ги прогласи сувомесните производи за канцерогени од прва категорија, предизвикувачи на рак? Тогаш, дали може на долг рок да биде здрава таа диета која препорачува употреба на сланина секое утро? Затоа, сите промени во исхраната треба да бидат постепени, но уште поважно, мора да бидат одржливи. Наместо редовни кампањи на слабење секоја пролет, одберете да живеете поздрав живот. Тогаш не само што ќе изгледате подобро, туку и ќе бидете поздрави на долг рок.